завршиме? Уште поздравиме. Се враќаме back, back. Back to reality. Yes, 100% со исхрана се враќаме. Тоа биде нешто. 30 качичо оди на еко. Месо, 150 грама, за ручок со компир. Се прави, денеска почна веќе да не двојам жолчки. Јес, ќе видиме реакција, дали ќе се покачат бубулици и такви ствари. Земено три јајца, за мене пет цели. Краставица, краставица, томус, томус, тоа е тоа. Фактички гледа тука оброк еден и два. Тоа е тоа, дечки. Ајде, уживајте во видеото. Да, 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 да. Здраво, екипа. Еве одам моментално на разговор за работа. Пак потрага сме, не се откажуваме. Ама, тоа е тоа. Јес, како мини кафич, како да кажам, за кафе, чија, коктели, некои такви работи, ама доста фино местенце. Го има и у парк, и имат и тука кај Триумфално. Така, одам сега на разговор моментално. Ајде, се гледаме, дечки, имајте убав ден, убава ноќ, зависи кога го гледаш видеото. Само сакам да знаеш дека ти посакувам се најдобро. Ајде, сакам, луѓе мои. И не заборави лајк, шер, сабскрајб. Така. Типо, само што завршив со интервјуто. Најверојатно тука ќе бидам примен на работа. Стекче. Инаку ми се пружи подобра прилика од К Маркет, затоа не продолжив таму, никако. Чекам и од теретана да ме викнат. Повише места чекам, па ќе бирам на крај. Стекче, сос болонезе. Така, одиме да работиме сега. Не, денеска почнуваме да читам книга и да вежбаме. Мора да се враќаме назад. Ајде, чао. Џули! Џули! Кај си? Кај си? Фрцки. Екипо, одиме ајде на тренинг, ќе се враќаме конечно. После на еден дел не вежбање. Ајде, push day. Инаку да, пиев pre-workout. Добар беше, некои кесички видив заборавени дома што ги имам. 6000 цитрулин, 3200 бета-аланин без кофеин. Веќе почнува да ме чеша, така да знаете на кои незгодни места чеша. Ајде, се гледаме. Екипо, еве не прва вежба, овоа ни е втора серија. Овде правам со стотка. Добро, не е точно 100, ова е некаде 98. Фала до Боки, мислам дека се викаше. Дечкото што го гледа, што ме пази. Не викнав спотер, но еве, требаше. Тоа е доказ. Така да, дечки, вакви килажи сами не ги дигајте. И користите цело време страпс и појас. Во овој случај, моите феноменални страпс од Gym Kit ги заборавив во Неготино. Еве, намалив на трета серија веќе на колку ќе му дојде ова, 35 од страна. Значи, тоа ви е 90 килограми. 88, еве да речеме, ради шипката и одиме. Еден. Два. Три. Четири. Максимално истегнување. Овде веќе осеќам и видовте и сами тушкањето дека не беше што треба. И одиме истегнување. Но ова знаете дека го обожавам. Одиме втора вежба. Дамбел. Флат. Значи, ова ни е втора серија, исто и овде правев три серии со 35-ки, ги дигате во хамер позиција, па ги ротирате. Одиме еден, значи најдлабоко. Три. Шест. Седум. Девет. Оваа машина сите ја користат, ја фаќат во хамер позиција, јас, бидејќи се топчиња, ги фатив со дланката навнатре, за да имам подобра контракција на крај за долни гради и не сум седнат скроз до доле. За да имам поголема стабилност со истото дека ќе бидам поисправен. Значи, нозете ќе ми бидат постабилни. Овде се прави дроп сет. Исто дроп сетот, значи, оде до отказ. Еве, овде веќе почнаа да ми бегаат рацете и правим уште еден дроп сет, бидејќи оваа ми беше последна серија, трета. Веќе и страпсот почнаа да стегаат, да немам крв во дланките и да ме болат. И одиме, се престанува малце, се фаќаат и одиме надолу. Еден, два. 'Cause I can't take it. Don't wanna be alone, but I'm not feeling strong. I can't Овој тренинг акцент ми се средни гради. И одиме пек деп. Максимално истегнување на назад, раменици доле максимално колку можете. И контракција. Овде веќе осеќам дека тушкам со бицепс. Се намалува килажата. И одиме. Еден. Два. Три. Ова ми е намерно, ради стегнувањето. И уште една дроп серија. Овде правев две серии, бидејќи средните гради веќе направив три серии. Значи, одам таа група што ја акцентирам тој тренинг, гледам да ја погодам со од пет до шест, седум серии. Пет до седум серии. Тоа е тоа од овде. Оваа вежба ја правев во супер серија со средно рамо. Како што знаете, средно рамо го префрлив во пуш, не во пул. Дроп серија исто, бидејќи две серии правам, само и двете серии ми се дроп сетови. Тоа е отказ. После овој дроп сет снимаме батерија. Ајде, продолжуваме со телефон. Краток формчек. Добра пумпа. Толку пумпа и не можам да ја исправам раката. Здраво, дечки, јас се завршив со тренинг. Не испадна скроз по планот, утре треба да довежбам. Ми снема батерија камерата на крај, на последниот дроп сет, кај што правев lateral raise во супер серија со pec deck. И не го запазив саатот. Сум се задржал малку повеќе од тоа што треба и ме известија дечките од теретана дека затварат и дека има уште една серија, па брзо направив една цела серија, три супер серии, фактички, трицепс push down со рамна шипка надоле, класика за латерални и за долга, со overhead трицепс extension, застанат на нозе исправен со шипка, исто рамна позади мене, нешто слично како Skull Crushers, со dumbbell front raises за предно рамо. Тие ги извртив сите у една серија и уште една направив со шипката push down, фактички push down две серии, овие другите по една со по 10-15 повторувања. И така, утре ќе дозавршам трицепс уште четири серии, една вежба квалитетно, латерал и утре одиме на пул. Сега одам дома да јадам тестенини со мелено месо, хидрати, протеини и масти после тренинг. И тоа е тоа, ќе пием глутамин, ашваганда. Имам останато уште некои си пет тапчиња ашваганда, мислам. Сакам само да ги допијам, онака малце и стресен период имав приватно, па сакам малце да се смирам на еден начин, да не речам. И така. Дечки, од денеска се враќаме у теретана. Најјако до сега. Секогаш сме најјаки, бе, WTF. Не, не сме секогаш најјаки. Тоа е, денеска завршив убава работа, сега ќе работам уште, прежеска работев, сега уште ќе работам, ќе едитирам и така, долг е денот. Ајде, дечки, се гледаме. Инко избричан сум, брат. Ајде, чао. Кај си ти? Кај си ти? Е, еве сум. Еве сум си, дојди. Каде си ти? Дојди. Кај си ти? Џули? О, срцка моја. Не, стварно чекам ананас. Сега ќе пием магнезиум и витамин. И пола банана. Гликогенот, братче, да го надополниме, така ли, екипо? Јес. Ајде. Инаку тука имам тестанини, хидрати. Тука имам мелено месо. Јес! Ајде, чао. Шо чао, дечки? Не заборавајте да бапнете лајкче, да се преплатите или просто едноставно сабскрајбче да бапнете на мојот канал и да го шернете нешто на другар, другарка, баба, дедо, мајка, татко, било кој што мислите дека ќе го занима нешто или дека ќе може да му помогне да направи некоја промена и да почне да го занима. Тоа е тоа. Ја одам да се туширам, да изнесам Џули да завртиме едно кругче со неа, па да јадам. Бананата инаку ја изедив за брзи јаглихидрати после тренинг, заедно со глутаминот и со магнезиумот, да не бидат на гладно, пошто сепак е у прашок. Одиме, ајде. Крај на ден 49 и утре сме точно на пола. Имајте убава вечер, убава ден, зависи кога го гледате и фала ви на бројките и многу ве сакам. Чао, чао, екипо.